Шампионите во Трета лига и натаму немаат директен влез во Втора лига, односно мораат да играат бараш натпревар за влез во повисок ранг на натпреварување. Ова е прашање за кое подолг период разговараме, а ставот на речиси сите клубови, на многумина тренери, дека шампионите треба да имаат директен влез во Втора лига. Според мене шампионот во третите лиги не треба да игра бараш, значи многу, еве сега да ја земеме кај нас Слога Виница. Многу улага, има млади фудбалери од страна, многу се вложува, многу се работи за на крај некој од сплет околности, една утакмица да ти попречи се што си вложувал во претходната година. Така. Според мене, значи, јас мислам дека не треба да има бараш. Во претходните две сезони екипата на Влазерими не ги поминува баражите, иако е шампион во Трета лига Запад, а пак минатата сезона Куманово и Кораб исто така не ги поминаа баражите. Веќе ако се прават промени, треба да се, што спомнав претходно, треба од темелот да почнеш. Тука се општинските лиги, тука се третите лиги, да ги зајакнеме третите лиги, со тоа и втората лига и секако првата лига. Не треба да има бараш, повторувам, значи тоа е мое мислење и не мора да биде точно. Може да се случи да бидете први, да немате ниту еден загубен натпревар, а потоа да бидете поразни во баражот преку пенарулетот и целата сезона пропаѓа. Лани, еве ќе ја спомнем, имам таму пријатели в Куманово. Така. Се вложија, дадоа се од себе, инвестираа, бараш една утакмица и беа можда и поквалитетен тим. Така, од, да. Победа. Да. Но, ете, сега се борат за опстанок, да речеме, пример. Така, така. Тоа е едно разочарување кога многу вложиш и на крај некоја ситница таква те оддалечи од, и по мене мислам дека треба да се тргнат тие баражи. Во Трета лига постојат пет региони, тоа се Исток, Север, Југ, Југозапад и Запад. Петте третолигашки шампиони заедно со екипата која ќе биде на 14-тото место во Втора лига играат бараш натпревари. Поразените екипи остануваат во Трета лига, а победниците во Втора лига. Оваа прашање долг период е актуелно. Останува да видиме дали во некој од следните сезони ставот на третолигашите, на многумина фудбалски познавачи ќе се слушне и баражите за влез во Втора лига ќе се укинат.